Ik heb zo mooi. Lieve mama, ik heb een beetje een zangkite. Nee, pasje. Doe dat praten. Iemand voor de Zasilde dobrý den, Žiňa. A to mene? Se sobele sme dobrý den, Žiňa, imaj bolje bio loše roditel. Da? Nije bitno. Mi su loše. Če je koji plače, jer je mi je najboljimo patiče, nema da plače da svite se. Mama, deda mraz je dobar, najdobar je. Evo da koji pruže raka, patiče. Koji tu pruže raka? Mama! Mama! Ovi! Мичо, бегай, Мичо. И на сите деца ви донесе пакетче Дедо Мраз. Чекай, зато што сгрешил, не сум што... Не, зато што Дедо Мраз ве сака. Зато што Дедо Мраз сине е многу добар. Така, сине, не ли? Па Дедо Мраз ве сака, сине. Дедо Мраз е најдобриот човек, сине. Така? Дедо Мраз знае да си ги плаќа. Он дојде за нова година. Гледаш на годината и гледаш, гледаш сите. Ама, што сакаш, мама? Мама, ама сине, ама и аз го сакам Дедо Мраз, ама мене ништо не ми даде. Ти ќе му даеш Дедо Мраз. Еми, јај ќе го бацам Дедо Мраз, ама не ми дава ништо. Зашо плаче се? Шо ја? Одам дома. Оди кај тато. Доле ќе ќе одиш. Ајде. Оди кај дома. Чао! Чао, чао, Дедо Мраз! Ајде, Дедо Мраз, чао! Чао, Дедо Мраз! Чао, Дедо Мраз! Чао, Дедо Мраз! Чао! Ајде, чао, Дедо Мраз! Чао! Ајде, чао, Дедо Мраз! Чао! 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 Чао!